Нема интерес за попишувачи во Делчево, Кочани, Виница, Пробиштип и Свети Николе. Во овие општини Државниот завод за статистика е принуден по трет пат да распишува конкурс на кој се бараат вкупно 53 реонски попишувачи. Од нив 43 се за македонски јазик, еден за српски, двајца за турски и седум за влашки јазик. Во општина Виница фалат уште, недостасуваат уште 14 попишувачи, кои што се сите од македонска националност. Значи, од националностите другите се пополнети местата, кои што ги имавме и добиено, тоа се четири. Се надевам дека до утрешниот ден, кога завршува и повторениот трет конкурс, бројката на овие попишувачи ќе биде постигната. Делчево бара пет попишувачи и тоа за територијата на Македонска Каменица. Тука влегува и Македонска Каменица, значи општина Македонска Каменица. Општина Делчево попишувачи со три е пополнето, додека до општина Македонска Каменица фалат пет попишувачи. Се распиша нов конкурс, кој што мислам дека ќе се пријават на овој конкурс. Што доколку општините не ги обезбедат потребните попишувачи пред почетокот на пописот, закажан за 1 април? Знаете, ние во Заводот оптимистички настапуваме и очекуваме дека ќе се пријават дополнителен број на попишувачи. После тоа ќе очекуваме насоки од тука и очекуваме да се пријават доволен број на попишувачи, за да може во понеделник ќе биде тестирањето за тие попишувачи. За разлика од овие општини, интересот во Штип е огромен, па на огласот се пријавија двојно повеќе кандидати од потребното. Во тек е постапка за нивна селекција.